Може. Почитувани граѓани, почитувани ученици, почитувани медиуми, чест ми е, еве, ние сме на средина од нашата кампања. Изминатата недела, значи, низ цела Македонија, заедно со Министерството за внатрешни работи, одличната поддршка од средните училишта низ цела Македонија, поминавме, како што кажа министерот, низ многу градови, имавме средби со многу ученици. Оваа кампања, значи, е многу повеќе од една кампања пасивна, каде што само пренесуваме порака дека петардите се опасни. Многу е значајно, бидејќи сме во директна интеракција со нашите ученици, бидејќи преку презентација на реални случаи кои што во изминатите години, за жал, беа дел од нашите операциони сали, и тоа беа деца на таа возраст, адолесценти, имавме можност да прикажеме колку е тоа опасно и колку значи за понатамошниот нивен животен тек, како во избор на кариера, како во нивната емоционална благосостојба. Не е возможно да направиме кампања сами и да бидеме успешни, и само ова е доказ дека кога колективно, заеднички се работи, и особено е значајно што заедно со Министерството за внатрешни работи направивме кампања. Тие се осврнаа на легалните и правни прописи законски до учениците, а ние за сите опасности по здравјето. Учениците имаа интересни дебати, така да сметам дека допревме до нив. Така да нека биде пораката, како што ја пренесуваме, да си честитаме порака, новата година со убава порака, со убава желба и не со експлозија на петарди, бидејќи петардите воопшто не се кул, како и нашата кампања: „Петарди не, безбедност пред сѐ.“ Благодарам.